Хируршките сали остануваат затворени. Операции нема да има и во следните денови, а кога ќе почнат да функционираат, министерот за здравство не знае. Германска лабораторија истражува каков гас кружи низ операционите сали од кислородните компресори. Откако ќе пристигнат резултатите, ќе биде познато кога пациентите ќе можат да се оперираат. Министерот Демири, наместо да одговори за хаваријата на хируршките клиники и до кога операционите сали ќе бидат затворени, но и кој ќе понесе одговорност за крахот на здравствениот систем, тој им одржа лекции на новинарите. Сега ќе имате да пишувате и сите. Дали тоа значи дека новинариве се криви што е ваков здравствениот систем? Не, не, значи дека не ги сензибилизираат. Новинарите треба да ги сензибилизираат и да ги држат актуелни прашањата. Еве ќе поставувам ова новинарско прашање. Изградба на клинички блок Мајка Тереза. Бидете коректни со тоа што го забележувате во здравството, не се занимавајте со цевки од парно, занимавајте се со суштински работи. Листата на луѓе кои треба да се оперираат секојдневно се зголемува, но за сега решение нема. Итни, неодложни и комплицирани операции се вршат на клиниката, додека полесните случаи се препраќаат во ГОП 8 Септември и Градската општа болница Свети Наум Охридски. Јас не сум ова министер 4 години, јас сум министер 2 месеци, така го правам максимумот да може да го решам проблемот и имам ангажирано сите можни ресурси како министерство. И сум дал налог, неовисно која е цената, таа компресорска станица комплетно да се рестаурира. Досега ниту еден од директорите на хируршките клиники нема поднесено оставка по крахот на здравствениот систем. Министерот за здравство од јавното обвинителство бара помош за лоцирање на одговорноста. Демири вели дека компресорската станица е на општи служби, а тие пак се државна институција под ингеренции на владата. За состојбите на клиничкиот центар тој најави дека ќе го информира актуелниот владин состав. Во меѓувреме рече дека ги ангажирал сите ресурси, дал налог да се санира системот и да се стави во функција. Инаку, десети ден не работат хируршките сали, операциите се одложени, пациентите се оставени во неизвесност, а истиот проблем го имаше и пред еден месец. Тогаш здравствените власти смируваа дека проблемот е целосно надминат.